Првите пишани податоци за животот на евреите во Македонија се од 6-тиот век пред нашата ера, кога тие доаѓаат на ова територија заедно со персиските војски. Тие се споменуваат и за време на Александар Македонски. Потоа еден познат еврен кој што престојувал во Македонија влијал врз развитокот на христијанството. Тоа бил, секако знаете, апостол Павле. Најстар сочуван трак од животот на евреите во Македонија се наоѓа во Стопи. Токму на ова место каде што всушност и ние сега се наоѓаме, тоа е синагогата која што се датира некаде во 4-тиот век. Токму овој ѕид овде кај што го гледате е всушност ѕидот од синагогата во Стоби. Инаку постоела и уште една синагога во Стоби. Од други познати историски личности, евреи во Македонија би го споменале Леон Мунк. Тоа бил еден од охридските архиепископи. Потоа, еден од познатите светски филозофи и математичари, еврејнот Јуда бен Моше Москона, бил роден во Охрид. Историјата бележи еден познат војвода. Тој е Рафаел Камхи, инаку наречен Скендербек, кој што бил војвода во западниот дел на Македонија, инаку голем пријател на Гоце Делчев. Историјата на евреите во Македонија трае најмалку 26 века. И пред тоа имаше продавање на евреи робови, тука брго ги ослободувале, меѓутоа немаме подробни податоци, тоа се од финикјаните. Првите податоци ги имаме главном од Даријевиот период, персијанците, кога зратувале со грците и со овие другите народи тука, и еден дел на евреите кои беа со персијанците останале тука. Тоа е сигурни првите податоци историски докажани. Едно големо населување на евреите имаше по време на Александар Велики, затоа што Александар Велики беше голем пријател на евреите, него евреите го примиле во храмот, тој е единствен случај во историјата, и имаше многу доброволци во неговата војска, и кога се врати после походите, тие сите останале тука. И се придружиле вече на заедницата во Солун. Така да солунската заедница, која постојала уште и пред тоа, станала уште поголема. И уште поголема станала, кога беше победена Палестина, односно Израел од страна на римјаните, 70 година после нашата ера, и тогаш дошле као робови во целиот Медитеран, али главном на Балканот и тука главном во Македонија. Бидејќи евреите во Солун имале вече своја добра општина, ги откупиле тие робови и така ја уште поке зголемиле бројот на евреите. Од првиот век, може се каже, од почетокот на првиот век, податак за евреите тука имаме главном од Библијата, апостол Павле, уште од почетокот на првиот век, кој посетвал Солуна два пати да шири христијанство. Тој првиот пат не успел, вториот пат многу успел, меѓутоа христијанството се останува до крај, три века се останал до Никејскиот собор, се останува као еврејска религија, као еден дел на еврејска, на јудаизмот. Тек тогаш, после Никејскиот собор, се прекинува со јудаизмот, се сматра дека христијанството има корен од јудаизмот, меѓутоа се ослободува од јудаизмот, станува као посебна религија и као посебно служење и све скупа. Така да, уствари, од тогаш може да се каже дека имаме две прави религија, а до тогаш беше и христијанската религија, беше и еврејска религија. Во евреите живееле во општини каде беа постанати уште од почетокот, уште во римското доба, па и пред римското доба евреите се имале своји општини, својата аутономија, така да римјаните кога дошле таа аутономија ја наследиле, ја продужиле, ја оставиле, од нив барале тоа што треба помош финансиска, друго не се мешале. Имаше сигурно и многу ван од Солун општини, како што имаме податак, на пример, за еврејската општина во Стоби, која датира од 3-тиот век. Ние имаме податак од 3-тиот век, веројатно на датира и порано, а и веројатно има и многу други општини во внатрешноста, али немаме ние немаме податоци. Византискиот период почва од 395 година и трае скоро еден цел век до идвањето на турците 1300
54. година. И тогај се поделило Римско царство на два дела. Ние спаднахме во овај левиот дел под Цариград. Меѓутоа, иако имаше многу евреи во Цариград, грото на евреите беа во Солун. Солун беше од секогаш еден еврејски град. Солун беше еврејски град 2000 години. Тоа ќе видиме и понатаму. Но и во внатрешноста има евреи, има податоци за време на Лав III, за евреи во Битола, во Охрид, во Чти, во Струга, во Косту и во многу други места. Е сега, цел овај период беше релативно мирен период со малки нијанси, каде можеме да навлеземе во тие подробности, а да видиме дека имаше големи активности сем Солун. Например, ќе одам само примерот на Охрид. Охрид беше еден културен центар на евреите, може се каже. Јас сам по неколку податоци ќе видите дека наверно беше така. Леон Мунг, архиепископот во Охрид, беше евреин. Пред тоа, покрштен, али и поред тоа што беше покрштен, тој практично се чувствуваше као евреин, бидејќи сите евреи кои идвале од север, тој ги примал, ги ја обезбедувал. Понатамо Бенјамин бен Туледа, ја посетува Македонија, останува известно време Македонија. Тој ги опишува сите обичаи, јазикот и све што имаше кај евреите во Македонија. После треба да ги споменувам Јеуда Москуна, роден во Охрид. Исто така, еден јасен, добар филозоф, познат и математичар. Филозоф и математичар. Турка да треба да ги споменувам, ако сакате, и браќа Кирил и Методи, кои беа доста блиски со евреите, од евреите го научиле законот, овај јазикот, затоа што јазикот ја уствари исти, и коренот и на грчкиот, и на македонскиот, азбуката, алеф, бет, гимал, далет, тет, вав, тоа е, или алфа, бета, гама, делта, или а, б, в, г, д, тоа е исто, нали, оттам потекнуват сите тие азбуки. Така да, тој држал многу добри врски со евреите, а некој као што е Матковски го сматра дека евентуално е тој од потекло евреин. И уште поќе се развиле еврејските општини, да би во турското доба веќе, кога дошле турците на власт 1354 година, старите евреи кои се викале самариоти се многу развиле, али и тие беа многу толерирани од турците, и не само што беа толерирани од турците, него и тие што идвале од север, прогонени од Полска, од Германија, од Австрија, идвале и тамо се населувале и се асимилирале со тие самариоти. Меѓутоа, уште еден век преди 1492 година, големиот погром во Шпанија, имаше сефарди во Македонија и посебно во Цареград и во Солун. Така да тој број се многу зголемил, особено по време на големиот погром 1492 година, кога беа од Шпанија истерани 300.000 евреи. Тие се раселиле по целиот Медитеран и нешто и на север, али главниот дел, не знаеме колку, али грото на евреите дошле во Турција за време на Бајазид II, кои ги примил со све срце, затоа што тоа беа лекари, беа интелектуалци, беа инженери, биле луѓе кои ја подигнале Турција, и он се благодари за благодари на Фердинанд. Добро што ги изтера евреите, мене ме обогати.